Сам сум заробен во зелената одаја на дворот, нема никого, ни пријатели, ни блиски, ни непознати, сѐ е смирено. Само тишината ги демне и ги лови немирните шумови на лисјето и веднаш ги скаменува. Ноќта се отвара благородно, како цвет што разденува. Пука некоја невидлива пупка на црвен трендафил и од пукнатите лисје ѕирка пожар со црвено лице. Пупката расте, се шири и сиот двор го ожарува, но за миг црвениот трендафил исчезнува и пожарот згаснува. А црвениот пламен го бара местото на моето срце и таму полека во огромно пламено дрво израснува. Седам сам со својот пламен во оградите. Пламенот ме огрева, посилно и од зборот на поетите, исчезнати во семирот и синевината, барајќи го светот на убавина, непозната, ненадмината. Црвениот трендафил како крв се шири, истекува, а овој пламен во оградите навек тука ќе векува.